Почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги поддржува лекарите и целосно го разбира нивниот револт поради крајно понижувачкиот статус на здравствените работници. Здравствениот систем во Македонија е целосно срушен. Болниците се руинирани, граѓаните не добиваат квалитетни здравствени услуги, лекарите немаат основни услови за работа, се случува пукање врз лекар на клиниките, умираат родилки и бебиња. Поради целиот хаос, лекарите протестираат. До крајов на неделата нема да работат амбулантите на Клиниката за дигестивна хирургија и нема да се извршуваат операции, освен во најитни случаи. Македонија, според Евростат, е на врвот на листата со починати доенчиња во Европа. Во 2013 година во Македонија починале дури 229 доенчиња. Никола Груевски потроши неверојатни 630 милиони евра за споменици. А според последните извештаи на Фондот за здравство, на крајот на јуни 2015 година, долговите на јавните здравствени установи се над 51 милион евра, а обврските над 70 милиони евра. Никола Груевски и Никола Тодоров се главните виновници за хаосот во здравството и нефункционирањето на системот на здравствена заштита. Пациентите, граѓаните и лекарите бараат оставка од Никола Тодоров. Само Никола Груевски лицемерно и бесрамно го брани. Дали со тоа што Никола Груевски го брани Тодоров, сака да ги спаси тендерите и сомнителните сделки во здравството? Никола Тодоров мора да понесе одговорност и веднаш да поднесе оставка. Благодарам.